12.000 домаќинства од Штип, заедно со останатите 600.000 од Македонија, до ноември годинава ќе треба да изберат од кого ќе купуваат струја следната година, кога е и најавен стартот за целосна либерализација на пазарот на електрична енергија. Ова, меѓу другото, денеска беше изнесено од надлежните од Републичката комисија за енергетика на средба со новинарите во Скопје. Сметаат од енергетската заедница, на тој начин ја зголемуваме конкуренцијата на слободниот пазар на електрична енергија. Но при тоа се разбира дека претходниот снабдувач, без разлика дали е на слободен пазар или на регулиран пазар, си го има правото да си ги наплати сите своји обврски кон своите потрошувачи. Така како е за компании, така и за граѓани, ќе нема никаква разлика. Но се разбира, сега има и начини за наплата на долговите, така да очекувам дека сето тоа ќе биде покриено и дека ќе си функционира. Правилата за снабдување со електрична енергија што се направени согласно новиот закон за енергетика се во целосна заштита на потрошувачите. Тоа значи, социјално ранливите категории не смеат да бидат исклучени од струја во текот на зимските месеци, подвлече првиот човек на регулаторите за енергетика, Бислимовски.